Есенската кошница е таргетирана и е резултат на анкета што е правена со граѓаните за тоа кои производи оваа есен најмногу се користат. Владата најави и предновогодишна и пролетна кошница која ќе предвидува замрзнување на цените на одредени производи. Мерките се со цел да се олесни животот на граѓаните, вели премиерот Христијан Мицкоски. За обвинувањата од опозицијата, вели дека се безидејни бидејќи претходната влада замрзнувала цени на перки од китови и кавијари, производи кои ретко кој ги користи, освен оние збогатените на грбот на граѓаните. И овие би рекол гимнастики кои што ги прават на отворена сцена, кои што им се враќаат како бумеранг, негативен врзнив. Тие забораваат дека 1300, мислам, беа производи кои што најпрви го покачија данокот на додадена вредност од 5 на 10%, а потоа и воведоа данок на луксус. Зошто воведоа данок на луксус? За да можат тој луксус да го користат преку наместени тендери, да го крадат истиот тој буџет и да завршува во нивни приватни џебови. Мицкоски вели дека првите индикатори во економијата со промената на владата биле изненадувачки позитивни. Во делот на растот на индустриското производство, преработувачката индустрија, растот на БДП, намалувањето на инфлацијата. Тезата која СДСМ сака да ја истурка дека платите не растеле, според него не поминувала во јавност, бидејќи согласно извештајот на Државниот завод за статистика, од првиот месец на новата влада платите растеле со забрзано темпо. Разликата е што тогаш кога се ограбуваше буџетот на грбот на граѓаните, инфлацијата беше двоцифрена и некогаш таа инфлација стигаше вредност поголема од 20%. Па платата која што добиваа граѓаните беше обезвреднувана. Денеска платата повторно расте со истата динамика, па и забрзано, но инфлацијата е најниска во регионот во месец август, споредено со август минатата година, и таа е на ниво од 2,2%, а од почетокот на годината заклучно со август е помало од 3,5%. Тоа е разликата. Што платите растат со истата динамика, дури и забрзано, но нивото на инфлација е ниско. Мицкоски предупреди дека многу институции се оставени во долгови поради недомакинско работење на претходната власт. Една од институциите кои се во катастрофална состојба е и Фондот за здравствено осигурување. Долгот изнесуваше 5 милиарди денари. 2 милиарди веќе се обезбедени, а до крајот на 2025 година институцијата целосно ќе се спаси од долговите, вели премиерот. Тој кажа дека и со ребалансот на буџетот биле обезбедени 1 милиарда денари наменети за исплата на К-15 на повеќе од 83.000 вработени во јавната администрација. Иако, како што рече, тие пари не биле предвидени претходно. Со ребалансот се обезбедиле и плати за вработените во водостопанство и национални шуми, кои немале земено плата со месеци.